Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска е елиминирана во првото коло на ВТА турнирот во Лимош, кој е со награден фонд од 125.000 американски долари. Нашата тенисерка, иако загуби во квалификациите, сепак од организаторот доби специјална покана за настап на главниот турнир. Подобра од петовката на стартот на главниот турнир во Франција беше тенисерката од Белгија, Марина Заневска, со максимални 2:0. Првиот сет и припадна на белгијската тенисерка со украинско потекло со убедливи 6-1. Во вториот сет Ѓорчевска имаше сили сѐ до последното израмнување 3-3, а потоа следуваше серија од три гема на противничката за конечни 6-3 во вториот сет. Сепак и самиот настап во главната фаза на турнирот од ВТА серијата претставува најголем успех за нашата тенисерка, со оглед на тоа дека досега настапуваше само на турнири од ИТФ серијата, каде Ѓорчевска имаше исклучително големи успеси.